Повторно се уништени садници од несовесни куманovci, информираат надлежните од јавното предпријатие Чистота и зеленило. Станува збор за повеќе од 25 чемпре садници кои што се откорнати од потегот покрај речното корито на Кумановка, кај зградите на булеварот Октомвриска револуција, а беа засадени за подигање на нов зелен појас во тој дел од градот. Надлежните и вчера кога информираа за насадениот нов дрворет на улицата Гоце Делчев, апелираа да не се оштетуваат садниците. Еден од најголемите проблеми со кои што се соочуваме, знаете и од минатото, имавме поставени повеќе дрвореди, кои дел од нив, за жал, беа уништени, имаше и еден цел дрворед на улица Доне Божинов, до влезот на населба Карпош, кој што, впрочем, целиот беше уништен. Апелот од наша страна ќе биде да се грижиме сите за тие садници, бидејќи тоа представува собственост на сите нас, да го разубавиме градот, да не доаѓа до кршење на истите. Знаете дека јавното предпријатие има и потешкоти со наводнување на самите садници. Имаме на одредени места количини на вода, каде што може да наводнуваме, останатите места ги наводнуваме и со наши цистерни, па доколку граѓаните живеат во непосредна близина имаат можност, може слободно и да ги полеват истите садници. Акциите за садење на повеќе видови висококвалитетни садници ќе продолжат и деновиве на двата кружни тека во градот, информира Стојчевски. Во моментов вршиме садење на повеќе локации, се работи за садници за 1100 садника кои што се набавени преку општина Куманово, јавното предпријатие на истите садници врши пошумување, се работи за 250 големи украсни дрвја, 600 украсни грмушки и 300 перени и цвеќе. Тие претставуваат своевидно и украс, освен што вршат основната дејност за зачување на здрава животна средина, чистиот воздух, претставуваат и украс во нашиот град поради специфичните бои кои што ги имаат овие дрвја. Овие дрвја ги нема во нашите расадници, значи се набавени и се увозни дрвја. Половина од нив и повеќе веќе се насадени. Оваа акција ќе продолжи во текот на оваа недела и во текот на наредна недела, а локациите каде што ги садиме овие дрвја се, значи, двата нови кружни тека, градскиот кеј, централното подрачје, улица Гоце Делчев, Ленинова, Народна револуција и на градскиот плоштад. Минатата година предпријатието засади над 8000 садници собствено производство. Инаку јавното предпријатие Чистота и зеленило поставува систем за наводнување во градскиот и соколанскиот парк. Деновиве ќе се реконструира и системот за наводнување на градскиот кеј. На останатите локации дрвцата ќе се полеваат со двете цистерни со кои во ноќните часови се чистат улиците.